Neko bor ma se kjerava butiki redi reciklaža. Me oseti nama bušu karko redi. Sijom prijavimo. Osigurimo. Preto dova nas i nema asavki uslovija. Kola so si ne prehodno javerte. A kana mange finu, ko timi, kjerava buti, формализирамо сум, кирава манге бути е моторе. Со оглед на тоа дека во Република Северна Македонија нема систем за примарна селекција на отпад, неформалните собирачи на отпад всушност ги прават најглавните активности за собирање на отпад и имаат круцијално значење во заштита на животната средина. Реди Рециклаж е доел компанија која што е основана од Сдруженијето Иницијатива за економски развој на ромите Реди во Скопје, инаку го користиме бизнес моделот на социјални предпријатија, која што како главна цел ни е организирање и формализирање на неформалните собирачи на отпад преку воспоставување на систем за примарна селекција на отпад. Успеавме да вработиме 5 лица од неформалните собирачи, на кои што ќе имаат договор за вработување со платени придонеси, здравствено осигурување и пензиско осигурување. Целата идеја е всушност да прикажеме која е контрибуцијата на неформалните собирачи на отпад во однос на животната средина, а тоа го докажуваме и со користењето на електричните трицикли, кои што дополнително придонесуваат кон намалување на загадувањето во Скопје. Поддржи, селектирај неотпад овозможи.